Здраво, другари, добро дојдовте во ново видео. Денеска, добро, добро. Знам дека до сега више би требало да го имаме ова направено, али ете, мојот влогмас продолжува и малце подугачко од на обичните смртници. Денеска ќе гледате како уствари ние сме накитиле за Нова година. А интересниот е нешто као челендж колку да направиме некаков. Ќе китиме елка со украси кои што не ги знаеме. Кике ги има користено тие украси као мала у Прилеп и долго години ги нема веќе видено. И сега ги земавме со истите украси, она не ги ни памти, а ја уопште не ги знам. И ќе пробаме да ја накитиме елката. И елката ја земавме. И елката ни од Прилеп земе. И ќе пробаме со изненадување украси да накитиме и да испадне добро, не знам. За да китиш елка, што ти треба прво? Елка. Елка. Сега прво треба да одлучиме каде треба да ја ставиме елката. Среде соба високо. Стварно, шо е со она песна „Среде соба високо“, елката ми стои, бе, бе. Кој кур става елка среде соба високо? Иван Ајнштајн, дами и господа. Среде соба високо. А ова е онаква делови елка. Да. А ова е малецка, ова е малецката елка. А, две елки имам? Ама па, оди постепено, шо го вртиш така. Добре. Неге. Абе, нема така. Ова можеме да го користиме, здравје Боже, ќе се зиеме као Бидермајер. Добро. Кај е средината? Ајде метрото. Кај е средината? Ајде, Ова, ајде. Тука е средина. Еј, чекај бе малце. Не си ставив ваква. Ова е единствената капа новогодишна што ја најдов. Пер, многу е лоша капава. Од новогодишно ја имам чаша. И тука се имаш нешто, здрав живот, ау. Јас имам чајче. Е, као, каква чашка имам? Со Дедо Мраз. Значи, кога пијам од чашка, се осеќам како на Дедо Мраз да му го пуши. Значи, пијам чајче овакво божикен, за да се осеќам ептен у Christmas spirit. Одма си. Гранка по гранка, сладолед. Елка. Сладолед. Нормално, празнично болни. Сега, да го брцнемо. Ево, вака. Ајде бе, помагај. Да, е, ваков е кадар. Фак. Опа! Таков кадар, а? Таков кадар. Молим те само македонски песни, а ако се енглески песни, молим те да ги македонизираме. Звонете звончиња, звонете звончиња, звонете по целиот пат. Чека таму Дедо Мраз со Санката и Елено Боб. Ја знаеш ли песната воопште? Е, очекував поголемка. Е, па мала сум била. Да, мала сум била, затоа ми била поголемка. Ова треба да го стиснеш. Аха, вака и цело е врв. И ова е тука една гранка и тука еден лобион цел ќе ставиш и готово. Има неколку ствари што ги купив на сега, actually, што знаеме, али многу се малце тие ствари. Како, на пример? Ствари, све што купивме се сијалички, у принцип. И вакви. И жижици. Жижи. Жижи. На крај. Прскалки се, што е тоа? Жижици. Прскалки. Пишете во коментари дали ова се вика жижица или прскалка или како е, бе, кажи. Прскалка, прилепски прскалица. Зашто колку прашина има тука, Кристина? Почињаме, Тоби, може. Него ми се најубавиот се што видов останато тука. Океј, првиот лампион. Е, стане. Види, го шамарам, не паѓа. Иван, ајде да бидеме Миле Китич. Ајде да китиме. Колку лампиони има тука, нема да ги собере на елка. А во меѓувреме јас ќе земам некој сосвим различен лампион. Ваков. Не знам што е ова. Анбоксинг, новогодишни украси. Што ќе прекинат, бегај! Бегај! А, не. Ова не смеам да го покажувам уште. Але плав лампион, бе. Ајде. Плав. Гледни го Дедо Мразов. Као мене е исти. Него се гледа фацата од што има брада. Иван, не го злоставувај Дедо Мразот. Ајде, Дедо Мраз да не испееш една песна. Само Гучи, Долче и Габана. Ова ти е Дедо Мраз со депресија, се обесил. Зашто се обеси? Овој се пресече на пола, од друга страна. Сите Дедо Мразовци ни умреа. Овие, ние уствари си ги имавме земано од Џамбо, од пред две години, од пред една така. Ма никогаш си немавме елка, сега си земавме елка. Етикети има уште на нив. Да, имам и германски. А, овие сестра ми што ми ги донесе? Е. Е, да, германски. Има предница елката на средина. Што сакав да кажам, да и на која страна да се фокусираме, да чукаме се, ама не. Што дигнува као, ќе ставиш елка у ќош и доволно ти е битен предниот дел, само да го накитиш, задниот е небитен, да, гостите да видат. Таман си имаме гратис лампион тука, со етикета. Ова пошто е лижавче, валјда ќе го лижам, а ја вака кога лижам работи, обично клечам, така да ќе си го ставам негде тука. Китење елка со Иван Ајнштајн. Ова ќе го ставиме тука. Е, ова ѕвонче ќе иде тука. Нема проблем, нема ни поврзаност. Има поврзаност, таму ми е влезната врата и кога ми ѕвонат да ми ѕвони. Како да го закачам на нешто? На шо да те закачам? Види го. Ова е едно, држи, леле, ова колку го сакам. Почнаа носталгиите. Види колку е убав. Тој тук. За на камера се е убаво да се гледа. Да, за цело време да се гледа. Имаме и ваков, ваков немаме ставено, ваков плав, види, види плав. Абе да стави, ајде нека биде. Ајде. Што по-циганска, тоа подобро. Ова не е лампион, ова ќе иде некаде на нешто вакво. Тука. А сега одиме со бел лампион. 'Cause why the fuck not? Лампион со мрежести хула хупки. Јас имам цвеќе. А, супер. Чека, урвава да ја ставиме негде тука. Не е толку високо. Да ја спуштиме на земја? О, да го пуши! Или жалчето. Е, да, урвата може да го лиже. Ете така. Лижи го. Лампион со сипаници. Иване! Еве ви една идеја за DIY. Може да си направите лампион од стиропор. Катастрофа е, не знам зашто ќе го ставам ова, ама јеби га. Леле, како е збрчкан, ко некој да земал црвена хартија и да ја гужвал само и од тоа направил лампион. Че вие колку идеи ви давам. Имам вакво стапче и си се чувствувам како сум мовила. Јас се чувствувам како сум мовила. Зашто? Јас сум лоша да се мовилам. Абракадабра, престани! А! Престани! Работи бе ти. Не бе, валјда не. Не бе, ја сега да. Бе. Тапчето падна во погрешни раце. Абе, не. Абе, добро, додека не ставиме врв тука. Не може. Абе, бегај. Абе, бегај. Ова ќе стои додека не ставиме врв. Ајде. Ова ќе стои вака сега, за сега. Со кого ја кидам? Види го какво е. Како Есмар џепова. Види го, lately, една од омилените бои е лјакова. Мислам, може да се примети според бојата на собава. Но ти Добре, вака се нашол. Тада! Ја сериозно мислам дека вака е најубаво да се китат овие. Пример, ова сега као виси, као мандало. Браво, Кики. Значи пак, да бе, намерно ти беше ова. Живи се, не беше мај скрши. Стапчето. Живи се, ненамерно. Ми го скршив омиленото стапче на Кике. Изгледа после видео ќе лепам стапче. Кике, дојди. Извини. Јас си ствари само ѕвездата ја скршив. Стапчето не е скршена. Уште една Есмар џепова. Не, ама мислам дека и за завеси се тие, не знам. Е, па не, ама ние завеси. Ова не го користиме. Па види, реално доволно бои на ние, уште лампички треба да ставаме сега. Добро, бе, сме накитиле да, цела елка. Зашто ми виси вака како да нема желба да ми биде накитено? Види го. Фрла шебате. Јеј. Ала види што направивме со кеси, бе. Види. Оу, да. Каде овие се? Ха? Ми се одмота само. Се покривме сега со ова. Наша елка е, нема да ни ја земате, ја заштитивме. Да, ја заклучивме. Ја заклучивме. Не знам од каде искочија волку кеси, значи, ја загадуваме околината, стварно секој лампион беше у посебна кеса. Чекај, уште нешто не бе. Што е тоа? Значи имаме и вака, што не знам како е ова ѕвезда. Не, ова е врв, не мора да е ѕвезда, нели? Има и подобро. Ова е ѕвездата? Да! Океј, чекај сега. Кој да го ставиме сега горе? Не знам, ја ко мал вакви сум користел, пошто сум немал ѕвезда. Па ја прво такви, после имавме вакви, ова е 100 пати подобра, види го, шо е ова, шилец. Сега, fuck is this, може ова да го скршам? Имав дома две вакви и со овие се мечувавме, као. Унгар. Ајде заедно прво! Па ти го тука. Тука. Бе, бегај! Ете го! Ајде, каде да го ставиме? Онаму. Овде. А, вака? Лампичките! Ја, во принцип, се што ми остана се сијаличките што треба да ги мотаме и не знам кај ќе ги приклучиме. Ајде, бе, ја ќе се вртам за да не бидеш сам. Ма не, чекај, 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 чекај. Иде маца поред тебе, пази да не те огре. Е па, другари, вака ни изгледа елката. Елкатраз. Види! вакви сме имале. О, ова беше јакна. И за крај ја палите елката. Да, пошто обична елка. Ке? Иван? На, мојата не се обришта. Еј! Добро, и сега Нема, да. Ајде, од оваа страна, ти од таа страна. Ајде. Три, четири. Најсетне стемни додека успеавме да изгасиме елката, да ја спасиме од пожар, али битно ја спасивме. Елката е жива, здрава. Ај, пушти, видам како свети сега. Елка! Елко, Елко, порасни уште ме, среде соба високо, елка дали стои. Ја красат лампиони во милион бои. Да. Буквално. Што не знам дали е добра работа. И ова со пожаров немаше никаква логика, не знам од каде. Се враќаме на украсите, останати стаклени што беа, не знам зошто се снимам вака, пошто имаме светло. Еве, како на пример, имаме пенкала. Прво што ги правиме со пенкала, бе, човек? Ќе пишуваме сите сметки и пресметки за Нова година. Ќе ги пишуваме. Колку пари сме потрошиле? Да, о. Еве, вака се уште поубави кога ги светат одозгора. Како светци се. Ау, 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 ме боцка нешто, ау! Зарем е живо нешто тука? Шкампи! Види. Што значи тоа? Не знам, нешто убаво лилјаково е. Леле! Е, сакам тоа. Ова на маса. На маса. Еве вака. А, леле, колку ни е све лилјаково, Кике. Знам. Каде да ги ставиме? А, таму, под тој Дедо Мразот. Дедо Мраз и Снежка. А овде само Дедо Мраз. Вој Дедо Мраз што живее у Мајами и никад нема видено снег и затоа нема направено снежко. Елката не ни е готова, имаме уште нешто за елка, тоест за под елка. Испратија добра вода поклон. Што веќе отворен, да, али ќе правиме некој за да збориме за да изгледа убаво под елка. Пошто го снимав за стори, тие што не ме следат на Инстаграм, следете ме на Инстаграм, за да ми гледат сторињата, многу ми се јаки. Ова е поклон. Да, вакви четири добри води. Многу е слатко направено, као со снегче, со све. Сега не знам дали да ја извадам ѕвездава и да ја ставам цела под ваква, пошто и ѕвездава се пушта у струја и свети. Ма ѕвездата не е за под такво, ѕвездата е за негде тука, каде што имаме штекер во близина. И да ни свети, еве тука, пример. Тука? Иде. Убаво свети ѕвездата. Ѕвездички сме сите ние, тука, тука, тука. Абе, а водиве ќе си ги испиеме? Па, каква сакаш? Розова. Со гуарана и женшен сакам. На ти розова. А, ова е гуарана и женшен. Е, па портокал. Ова е добра. Па ова е добра вода на поклончево. Сега ќе си оставиме под елка, извадиме водиве, никој нема да знае дека не се внатре. Ти си ја тураш машната горе и автоматски имаш два украси. Бе, ми се малце обични. А везе може да се стави нешто и внатре. Може се во друга соба. Зашто мора сите да бидат свиткани у шест кеси? Дедо Мраз. Добро, окей, колку Дедо Мразовци имаме дома? Јас сум Дедо Мраз, шо? Па, има многу Дедо Мразовци, еден Дедо Мраз не може да ги однесе сите подароци, Иван. Тоа ли било фората, бе? Така ли Дедо Мраз постигнувал све? Еј, педери. Иване! Хај. Santa on my wrist, Santa on my wrist, Santa on my wrist. Yeah, yeah. Леле, види, look at those chubby cheeks. God, Ле, види. Кике, мислам дека ова си ти. Окей, имам ја нешто тука. Перо е, сапун, жим и све. Таков е и материјалот, пипни. Пипни. Знам, абе, свеќа е. It's of Christmas, свеќа елка, шананана, затни се. Свеќата оди кај сите можни свеќи. Ќе треба клисар да вработиме да ти. Ова е Дедо Мраз. Леле, што е полошо? Што очекуваш да има, не ми јасно, велигденски јајца? Види како мафта, види, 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 слаги, трти. Кај си, бе? Каде си? Не знам колку знаете за овие, али овие почињаат да мрдаат на светло. Еве го, почна мртка. Како брахитис. Да почна да се тепа овој. Како се сладки овие ми се од сестра ми. Имаме мала елкичка. Е, оваа елкичка ја знам. И е многу интересна, пошто самата по себе свети, не и требаат сијалички да докупуваш од пазарче, камоли па сијалички од Џамбо. Пошто, пичка матер, 500 денари за сијалички да ти имам, што ти е? Многу е слатка, многу. Самите листови светат, уствари. Требало и ѕвездава да свети, ама скината е, јеби га. Па, другари, мислам дека завршивме со китење. Чека еден краток тур. Ставивме ствари тука. Тука, тука, тука и ја накитивме елка. Имам новогодишна пепељара, така да палиме по една. Палиме. Фала многу, другари, што гледавте ова видео, се надам дека ви се допадна, ако е така, стиснете лајк, сабскрајбете ми се на каналот, сабскрајбете ми се на Кике Цветче, го имате нејзиниот линк во дескрипцијата, додека да догора чини си треба се да кажам. Стиснете го ѕвончето, гледајте видеа, све, влогмаси. И се гледаме забрзо, другари. Чао, чао.